Штипскиот универзитет Гоце Делчев ќе соработува со Високата бизнис школа на Универзитетот во Омск од Русија. Успешните бизнис релации помеѓу Македонија и Руската Федерација се една од причините за потпишувањето на договорот за соработка помеѓу двата универзитети. Но от имени российской делегации Соработката ќе биде во делот на образованието со аспект на бизнис образованието и практичниот консалтинг. Во последно време соработката помеѓу Руската Федерација и Република Македонија се развива доста успешно. Дел од оваа соработка ќе биде и заедничката меѓународна конференција која ќе се одржи наредната недела на Економскиот факултет на УГД. Прв пат сум на Универзитетот Гоце Делчев, сум бил досега на универзитети во Хрватска и во Србија. За Универзитетот Гоце Делчев погледнав претходни информации од веб страницата и сметам дека е еден од најуспешните универзитети во Западниот Балкан, кој многу динамично се развива. Мислам дека ќе имаме одлична соработка. Ну, безусловно, за Организирањето на меѓународната научна конференција во областа на економијата е прва активност со која официјално ќе започне соработката помеѓу двата универзитети. Универзитетот Гоце Делчев е секогаш отворен за соработка и размена на искуства со други високообразовни институции, сѐ во насока на поквалитетно образование за нашите студенти, истакна ректорот Боев. Меѓународната соработка е високо позиционирана во агендата на универзитетот и таа и понатаму ќе биде нагласено, да кажеме, присутна, бидејќи не е добро да како универзитет се затвориме во оваа средина овдека, него мора да бидеме отворена структура за сите кои доаѓаат од било кој дел на светот, тоа секако во најголем случај се оние земји кои се економски силни, економски моćни, бидејќи, реков, ние како држава мора да имаме малце поголеми врски со економски моćните држави во регионот, а секој случај нашиот универзитет во таа насока во делот на образованието. До сега Универзитетот Гоце Делчев има остварено над 100 соработки со универзитети од Европа и светот, како и со повеќе општини од земјава и соседните земји.